Во втората половина од овој месец стартува деветото издание на Меѓународниот фестивал за хумор и сатира In Vinica Veritas. Денеска пред новинарите организаторот ја презентираше фестивалската програма. Отварањето е во понеделник на 22 октомври со изложба на карикатури кои пристигнаа на конкурсот. Официјално ќе бидат доделени награди и признанија, а добре дојде на гостите ќе им посакаат Никола и Стрезо со кабаре шоу „Од две мајки браќа“. Втор дел. Во вторник имаме три настани: театарска работилница, насловена како „Театарски речник од деца за деца“, изложба на карикатури од познатиот карикатурист Дарко Дрљевиќ, кој е воедно и член на жирито оваа година, и секако ќе следува интернационална вечер на хумор и сатира со промоција на книгата „Трагачи по парадокси“ од нашиот верен соработник Миле Георгиевски. Годинава на фестивалскиот конкурс за најдобра карикатура пристигнале над 300 карикатури од исто толку автори од различни светски меридијани. Ова говори колку фестивалот е главен фокус на вниманието на светските хумористи и карикатуристи. Фестивалот веќе одамна е на интернационалната мапа на фестивали за хумор и сатира, пред се со учество на карикатуристи од цел свет, кои годинава ги имаше преку 300 на конкурсот кој го распиша Домот на културата „Тошо Арсов“ на тема „Часовникот на судниот ден“. Најдобрите три карикатури кои ги избра жири комисија во состав од еминентни и докажани професори ќе бидат наградени на отварањето на фестивалот. Годинава за прв пат како општина Виница ќе искажеме и јавна благодарност и на луѓето кои пред 25 години го започнаа и практично се основоположници на овој фестивал In Vinica Veritas. Фестивалската библиотека „Балканска сатира“ ќе ја промовира книгата „Трагачи по парадокси“. Тоа е четврто издание од нејзината издавачка дејност. Во книгата се застапени 25 сатиричари од пет балкански земји. Тука се застапени сатиричари од Бугарија, Македонија, Србија, Босна и Херцеговина и Црна Гора. Според мене, според многумина други, ова е кремот на сатирата на Балканот кој е застапен тука и не случајно оваа книга веќе е хит меѓу сатиричарите на Балканот. In Vinica Veritas е меѓу ретките фестивали од овој жанр во Македонија. Виница, каде и се одржува, ќе биде домакин на хумористите и сатиричарите од 22 до 29 овој месец.